Стопанска комора на Македонија поднела барање до Министерството за економија во кое бара целосно укинување на забраната за часовен режим за продажба на алкохол. Имено забраната за продажба беше донесена и одлуката која во моментов е сѐ уште важечка. Алкохол може да се продава до 19 часот во зима и до 21 часот во лето, но со новите законски решенија, Стопанска комора бара целосно укинување на режимското продавање и да може алкохол да се продава во било кое време. Анализата на комората, како и резултатите од извештаите на Институтот за јавно здравје, на кои се повикува Стопанска комора, покажуваат дека забраната изминатите 9 години не само што не придонела за намалување за алкохолизмот меѓу македонците, посебно кај младите, туку им нанела штета на производителите на алкохолни пијалоци на трговија и државата. Во последниот извештај на Институтот за јавно здравје во 2016 година се констатира дека конзумацијата не е само појава кај возрасните, туку и кај младите, чиј број од ден на ден станува сѐ поголем. Од ова произлегува дека единствената ефикасна мерка за намалување на достапноста на алкохолот кај младите е доследната и ригорозна примена на законските одредби за забрана на продажба и точење на алкохол на лица под 18 години, а не за сите. Во 2012-та, кога беше донесена и одлуката за режимско продавање на алкохолните пијалоци, беше со образложение дека на тој начин ќе се влијае да се намали конзумирањето, особено кај младата популација, но од комората се децидни и посочуваат дека таквата забрана не ги дала очекуваните резултати.